Најмалку 300 лица во подмината старост во регионот се очајно сами. Не знаат ни што, ни како со себе и имаат чувство дека сите од нив кренале раце. Тешко е. Тешко е. Дека. Маш дека може да се пере, да се пегла. Ај, нешто ќе се изготви, ама другите работи многу тешко. Тешко е сами, сега кој има малку паре, тешко и за тоа, нешто да рече. Сепак, нивните последни години во животот може да изгледаат многу поинаку, доколку имаат можност за организиран пензионерски живот и соодветна грижа. На пример, во источниот регион има само еден дом за стари лица во Берово, а неговиот капацитет е околу 40 легла, а за сместување таму се чека долго. Во моментот на листа на чекање се 58 лица, периодот просечен на чекање од 1 до 3 месеци за сместување на ново лице во истиот. Сега, нова надеж за пензионерите е изградба на регионален старички дом во Кочани. Во Кочани, според Здруженијата на пензионерите од Истокот, е предвидена изградба на старички дом за сите општини од Истокот со капацитет од 150 легла. Ние како локална самоуправа, нашите обврски по предвидениот проект што ги имаме преземено се во тек и голем дел се и завршени, што значи дека останува само конечната одлука на владата и да го решиме проблемот на поголем лица од третото доба од целиот Исток. Во меѓувреме, старите лица, освен што немаат организиран живот, немаат ниту елементарна помош и поддршка за основни животни потреби. Тие едноставно страдаат во последниот период од животот. Оваа недела се денови на грижа за старите лица кои реално тие ја немаат. И што кога може да се промени нешто, за нив е крајно неизвесно, но и нехумано. Овие граѓани заслужиле многу повеќе од тоа што сега го живеат.